Тепсија баклава чини 2000 денари пред празникот Прочка, па останува дилемата дали да се купи или да се подготви дома. Повозрасните граѓани на терен во Штип велат поисплатливо е да се подготви дома, ем ефтино, ем квалитетно. Во трка со времето, оние што нема да можат да подготват дома, ќе треба да си купат од продавница. Но и едните и другите се согласни, традиционалната баклава по стар рецепт мора да ја има на трапезата во недела. Еве, денеска ме пратија за гори, баш за тај ден. Спрема потребите, кој колку има потреба од количина, некои си купуваат, некој што е поголема фамилија, земе си, да речеме, за кило кори. Се ја, да речеме, имам свои ораси, маргарин само купиш и корите и тоа. Да се направи дома, домашна. Поевтино. Поевтино. А вака скапо? Е, па вака е поскапо, домашно е. Мотана повише, некој пат ложена. Ораси, гришче. Шеќер. Убав празник сега. Да се купи. Ретко кој купува. Обично прават, традиција е да прават, ја мислам. Жената купуваат од снаата, нешто направија, уште натура ќе прае. Не знам колку е цената, важно, дома направија и па жената ќе направи, снаата прави. Инаку, баклавата е традиционален десерт кој секогаш верниците го подготвуваат за празникот Прочка. Се верува дека баклавата и портокалот се символ за прошка. Портокалот символизира злато поради бојата. Се верува дека многу одамна имало еден сиромав човек кој имал три ќерки. За да не останат на улица, Светиот Никола им подарил три златни топки, па оттаму останала практиката за овој празник да се подарува портокали.